Војната заврши, но и мирот е ризичен. Државата ги прими, но почнува битката да ги прифати. Социјално ранливи семејства кои што имаат недостаток на основни услови за квалитетен живот. Кои се лавови од Балканот, кои во Македонија подготвија експлозивни елеци за самоубиствени напади. Благодарение на партнерските служби, во соработка со нашите органи, успешно беше превенирана акцијата од организирање терористички напади. Колку македонски државјани се вратени од боиштата во Сирија? Колку останале? Колку загинале? Имам огромен број на цивилни жртви, разорување на една држава. Како жените и децата родени во исламска држава, дојдава во Македонија и се приморани да живеат без матични броеви и здравствена заштита. Повратниците од камповите на ИСИС, радикализација и реинтеграција. Код во две продолжения. Гледајте го првото во недела во 19:15.